Традицијата ја зачувуваме со печат, овозможено од бисери филеви. Ама тој пусти мастикс, не може да го заборавиме. И љубовта кон театарот, не може да го заборавиме. Ко се растуриваше Вовчево, знаеш колку плаче ја народ. Многу плаче ја. Тоа е таа конзерва и фамозно злато на Симончевци. Боските на Иван и на Афродита, на угридските Ромео и Јулија, останале секогаш заедно. Опинци гумени фраја и тога пропадна за најкот нас. Охридскиот војвода Христо Узунов својот краток животен век го посветил на револуционерната борба за ослободување на Македонија од турското робство. Христо е првиот син на Анастасија и Димитар Узунови. Роден е на Сараиште во октомври 1878 година, задоен со револуционерни идеи во семејството. Љубовта кон Македонија ја ставил пред љубовта кон неговата мајка Анастасија. На смртниот час се испратил писмо во кој младиот човек и напишал: «Маките на татковината се повеќе од сите страданија на секоја наша мајка. И јас, без ни најмалку да те навредувам, се чувствувам повеќе син на втората моја мајка Македонија, отколку на тебе која си ме родила. Те молам, во името пак на моите свети чувства кон тебе, да не жалиш ни да плачеш за мене. Најдоволен ќе се чувствувам, ако ти со своето држење бидеш за пример на другите мајки и сопруги». Денес во дворот на селската црква Свети Атанасие во Цер се наоѓа вечното почивалиште на војводата Христо и младите револуционери од неговата чета. Церчени по 113 години од неговата херојска смрт не го забораваат подвигот и делото на Христо Узунов. Благоја Брдаровски и Киро Крстовски од Цер и двајцата навлезени во деветата деценија од животот со голема почит зборуваат за делото на Христо Узунов. Церчани го пренесуваат херојството на Узунов онака како што го слушале изворно од своите дедовци и баби, сведоци на погибијата на Христо Узунов. Благоја Брдаровски раскажува како церчани со генерации гледаат на делото на Узунов. Селото го прикажува како народен, прав народен херој за Македонија. Така го рачува селото наше. Селото наше, како да се, нема врска во Мрдовско, не е битно какво, али главно селото за него животот го даваше. И денеска почет има горе долу, ода до црквиче, свеќи се пали, не мора само денес на 24-ти, него и други денови кои идат други луѓе, знаат каде и свеќи се палат кај тие луѓе горе. Семејството на Киро Крстовски живеело во близина на Зуновци, куќата каде што биле обколени и трагично загинале Христо и неговите соборци. Крстовски раскажува дека куќата била запалена и никогаш повторно не била обновена. Денес темелите и распаднатите камења од некогашната двоспратна куќа се остатоци од едно бурно историско време. И знаја, таа баба темна имаше гол, сара една дуга во годињето, му велела на Христо Узунов, дај да те облечам женски алиша, да знам, не е некој Христо. Што ќе прави на брадава, да веди на брадава темнијата. Ама не многу не зна, толку кажуваше баба, разбираш. Не ќе ли да се предат, Христо Узунов, ишле па сите не озвете исто тебе, Христо. Е толку за Узунов, не знам многу, имаше жена умре сега брго, та знаеш, тука седеше. Имаше дајно та баба темнија, не знам. За Христо Узунов, дедо Јон има книжу напишено само, мој. Единна книга таа од во Софија има напишено. Историчарот професор Павле Митрески споделува податоци за животот и револуционерното дело на учителот Христо Узунов, чие име е легенда за херојство и љубов кон татковината. Потекнува од едно благородно
семейство, не само што били образовани, туку и културни луѓе, а на тоа и револуционерни, а за тоа многу влијаат и во воспитувањето на Христо Узунов. Завршува основно училиште во Охрид, а средно учителско-педагошко училиште во Солун. После завршувањето на училиштето е поставен за учител во Охрид, а во меѓувреме, пратејќи ги повозрастните за за создавање која во крајот на 19-тиот век во Охрид се создава и Охридска македонска револуционерна организација, како млад се интересирал и влегол во таа организација, се зачленува и почнува активно да се вклучува во сите дејствија, не само организаторски, туку и директно да делува во поедини групи. Посебно во тој период, крајот на 90-те години, во Охрид настанува борби, навлијанија, српско, до некаде и грчко, а нарочито и бугарско. И во тие судири на бугарски, македонски и српски влијанија постојат две-три групи. Појаки се тие македонци што се во која група влегува Христо, како учител Христо Узунов, Методија Пачев, Парличев, Кирил и други млади, деца, интелектуалци кои што водат борба со бугарофилите на чело со учителот Ѓорѓи Тасич и Гарданов Димитри, кој што има куќа тука кај Света София, Сиве имет куќи. Така да настанува една не само идејна, туку почнува и физичка пресметка. Се борат децата кои поќе да ги земат за запишување во Српско училиште, во Македонско училиште и така натака. Еден ден, 1898 година, решават да го ликвидират Гарданов. Се состануваат и со ждрепка одредуваат кој ќе го отепа. Најпосле се решил таа задача да изврши во Методи, учителот Методи Пачев. И тоа кога е пазарен ден. А пазарен ден е во Охрид во понеделник. Решиле тоа да го изврши кај патот Самоилова Темници, кај што ги викаат. Таа улица го сачекува, задачата ја зема и ја извршува, го убива на лице место Гарданов. Пачев се сокрил во својата куќа, меѓутоа некоја жена од комшивки виделе што се случува и војската турска се разбира. Одма разбрале и кај беше, што беше овде, кај ги фаќаат сите тројца, ќе осидуваат затвор, лежат во Битола. 9 месеци Христо Узунов таму во затворот лежи, а во меѓувреме и научува и турски јазик. После враќањето пак бидува учител, меѓутоа почнува да делува по својата идеја, задача за независна, слободна Македонија и за воспитување на младите во својот дух, идеален македонски, да организират и во Велгошти, во село Велгошти,
една група се формира таму, една чета во која што влегува активно и Христо Узунов. Родителите на Узунов го всадили револуционерниот дух кај Христо и неговите браќа Антон и Ангел. Таткото Димитар бил учител и учителствувал во Охрид, Струга, Кукуш, Солун, Софија, Куманово. Умрел многу млад, кога Христо имал 9 години. За синовите се грижела мајката Настасија. Таа потекнувала од струшкото семејство Чакар, а нејзината мајка Агнија била од охридското семејство Сапунџиеви. Неговата мајка е многу остроумна и бистра. Татко му е учител, е бистра, е многу вредна и многу го почитува. Покрај трите сина и Христо Узунов, кој бил така крупна и симпатична фигура, личност. Од тога неговото револуционерно движење во Охрид и Охридско и пошироко почнува на големо. Кога велам на големо, тоа значи има задача да се организираат групи, чети по села и во Струга, Кичево, Малесија, Дебарца и покрај во селата покрај езерото и така натака. Таа задача тој и со своите соработници ја организират мош неуспешно пред илинденското востание. Христо чекорел по стапките на таткото Димитар и станал учител. Бил назначен како учител во училиштето Свети Кирил и Методи во населбата Кошишта. Паралелно почнува и со револуционерната активност. Се подпишувал со неколку псевдоними: Арсени, Арсени Маглата, Дуле, Дуле Баба, Самуил. Уредно водел забелешки и запишувал скоро се. Е избран и за началник на околискиот револуционерен штаб и та уште повеќе му дава морал и желба за добра, за организирање на добра организација која ќе биде спремна во одреден момент да се води борба со турскиот аскер. Се разбира, соработката оди и со битолскиот револуционерен округ со кој раководи Даме Груев и други соработници кои што се и контактите се ги држат едни со други. Бидејќи во Едрини, целиот регион го веќе ги имал наслика пред себе каква е ситуацијата, а било решено да почне востанието пред време. Тој не се слагал затоа што во одредени региони не се така спремни за војна. И на Прилепскиот, ја би рекол, подвижен конгрес, оти се држи од едно место на друго, не се слагал, арнома неговиот глас бил доста познат и авторитет и не случајно го избира за окружен инспектор и ревизор да биде на одредени девијации, што постојат неправилности во чети и организација, и таа задача ја има се до својата смрт. Во тие негови делувања има, е како учител, знаејќи го документација, знаејќи е дека документацијата е важен податок за работата на организацијата, он води евиденција и дневник. Све што се случува, секој ден си бележел. Преписки што си водел, исто така копија чува. Од едно место на друго, од едно село до округ и така натака. Дури има податоци и за судски процеси, за некои неправилности во делба на имоти, караници оставени по села, по селата, а посебно ги прогонува оние кои што биле членови на организацијата, а неправилно работале. Па дури
има случаи кај што злоупотребиле и финансиски средства. Затоа имаме податоци сочувани. Војводата Христо Узунов бил достоинствен и бескрајно чесен човек. Узунов по неколку опомени упатени до војводата Јаким Алулов од Вевчани да внимава како ги троши доверените пари од организацијата, издава наредба да се ликвидира, раскажува историски факти професор Митрески. И во селото моје во Вишни, зеден војвода, потекло е од Вевчани, он финансиски злоупотребил, води љубов со една женска и не изјадава пари. Од организацијата? Од организацијата. Таа и ден денес таа куќа добро е градена, постои. И ове го опоменуваат кај се парите, што се и така натака. И тој не се стапил, не се опаметил и донесуваат одлука. Подпиш од Христо Узунов, двајца, еден од Охрид, имиња и ги имам јас во моите книги, еден од Велгошчи, одат во јануари кога се прави свадби. И со својата дружина началникот на тој регион, Вевчанецов, бидува поканет на свадба. А сместен во една куќа од линкиновци за спиење конакот. И му велат, тој вели, не иде на свадбата, им викат, а овие не ќе дојдиш. А двајцава што биле одредени да го отепаат, оде ти тие на свадба. Одат на свадбата, а кај Сандре Волчевски се вика, тога се женел. И на свадбата, стапани како што има цве, му даве чорапи, кошуля, дарој. И тој тежина, тешко ми е, нешто ќе ми се деси мене. И вистина му се десува. Се враќат дома, во конакот кај што бил сместен и на лице место со решење овие двајца извади е пушката, ваѓа е пушката, ја обеси е тука, ја обесуват и одлука имаме донесено да те ликвидираме. Ама отепајте ме надвор, тие тука го ликвидираат одма. Револуционерната организација на Охридскиот околиски комитет врши добри припреми, се бори да врши и не случајно најдобра организација има во Македонија, точно Охридската организација, али тоа е мал дел. Збегови организираат во случај на борби за спасување на населението одредени места, ги имаме во Малесија, во Дебарца и дел има и во Рашанец, односно меѓу Свиништа, Речица и Куратица. Во тоа брдото згодно место да се собираат луѓе да се спасуваат во случај на напад на турците, турската војска. Предадени се. Збегот ќе гор околу 3000 души се. Деца, жени, борци, све, али пригодно да се бранат. Меѓутоа, за изненадно, и предава еден од Речица, на војската му кажуваат во Охрид, на турскиот аскер, вака и вака, таму и таму има собрано луѓе и организацијата на турската војска е голема. Од сите страни ги остануваат и тука многу луѓе загина и од македонското цивилно и нецивилно население, а и од турците. Меѓу нив е и братот на Христо Узунов Андон. Тука се наоѓа и е загинат. А Христо Узунов во меѓувреме од Мешејшта се случува во планината тешко со оболел грип некој. И не пошел, не стигнал на вечерта
И, и тука останува он, колко стигнал, борбите веќе биле завршени и жртвите тука постојат и на селаните Христов Зунов на Куратица им веле. Јас сум крив, јас организирав тука. Еве ме, можете да ме отепате. Ја сносам одговорноста. Колку смело, тоа е чудо нешто. Полинденското востание во зимата 1904 година во Битолскиот округ у Зунов добива задача да го консолидира партиското раководство во Крушева. Добил задача од Даме Груев и од окружното началство да ги равчисти проблемите во Крушево. Настанале судири меѓу партиското раководство. Со својата дружина чета, он пратња има чета своја, и оди во Крушево, април месец, недека 3-4 дена, 20 април, седи и работи во Крушево и наводно ја стабилизирал организацијата и во меѓувреме добива задача да продолжи да делува во Демирхисар, да влезе во демирхисарските села, а крајната точка му била преку Крушево, Зашле, Пустарека и во село Цер. Кај ќе престојуват, кај ќе преспие, во кое село одредува куририте што го водат. Од низовие планини и долини не се знае, нема патишта, него има селски приходни патишта, пригодни така за патување. Одредена е груп, двајца курири од околискиот комитет на революционерната организација од Крушево. Во пролета 1905 година војводата у Зунов заминува за Цер. Таму се случува погибијата со која тој ќе остане запишан во историјата, а непријателот ќе се поклони пред мртвите тела на храбрите борци. Човеков Методија се вика, Дренковски, одиме и го пренесува до едно село, дали е Зашли или друго, не знам точно, и го предават на други. Се враќа тие назад, арнома и тие биле известени дека овде нешто ќе се случи во Цер. И тие обавезно да го однесите, четава да го однесите во Цер. К вечеру доваѓа тука. Доваѓајќи тука, ги сместуваат во една куќа. Арнома таа куќа била не толку пригодна за толку души, 10-15 души, ги селат во една друга куќа, по-уба куќа, по-висока на приземје и спрат. И тука се престојуваат. И во меѓувреме редат и стража околу село, двајца одредуваат Христо Зунов да преспијат рад, да не влези некој. Арнома стражава, приметува дека околу селово вртат турски војници. И му кажуваат вака и вака, значи обколени се, ево обколени. И ноќта тие престојуваат тука. Зори, пролет, прекрасно време, се случуваат борба нова подрачје. Во Цер. Борба меѓу илјадници аскарски војници и 20 обколени востаници на чело со Христо Зунов. Оружјето што го имале се определиле во куќата, решиле
да се нема излез не може. Секое излегување ќе биде погибно. Двајцата што биле чувари веќе биле отепани. Се слушаат покотини околу селово. Селаните сите биле веќе пикнати во своите куќи. Не можат да излезат. И седат. И тие решили на крајот, во меѓувреме решават да не се предадат и да чуваат по еден куршум за себе, на крајот самоубиствен, да извршат самоубиство, оти ќе бидат изгорени, ликвидирани на посвиреп начин. Горниот спрат од куќата веќе гори. Влегуваат долу на приземљето и се решиле сите одеднош средина Христо Узунов, острана другите негови соработници, 11-12, тука одеднош пукаат и се самоубиваат. Турскиот аскер, што раководел со борбата против четава, слушнал дека престана војна, нема отпор. И влегуваат со војниците, внатре гледат крвој, мртви, луѓе самоубиствено, извршиле самоубиство. Ги вика старешините и викат и војниците турски, еве какви војници, какви луѓе сме ги ликвидирале. Овие се борци, овие се луѓе кои се борат за татковината, за да не ги фатиме живи, да не ни се предадат, тие самоубиство извршиле. Се поклонуваат пред мртвите тела на чело со Христо Узунов и му давет почит. И овде кај доста не се погребани, овде баш, кај што сега се наоѓат нивните бисти, спомен бисти. Херојската смрт на војводата Христо Узунов и неговата чета е резултат на предавство, раскажуваат историчарот Митревски и црчаницот Крстовски. Кон ова тврдење оди во прилог писмото кое Узунов и го дал на црчанката Спировица пред да посегне по себе. Последен пат с Богом, сестро, и подвикнал тој. Кажи им на другарите дека славно ќе умрам. Смртта е последна кога нема слобода. Нека бидат уверени дека делото ќе победи. Македонија ќе роди нови борци. Ние ќе живееме во спомените ваши. Кажете им дека сме предадени. Како овие податоци, сега што ги кажувам јас, се работи за предавство, тоа е точно. И не случајно Христо Узунов во едно писмо на брзина, додека се водат борбите, напишува до својата мајка, предадени сме. И го испраќа преку жени тука во селово да го предадат писмото, останува како спомен на еден херој, на така писмен човек, убаво напишано. Тој Васил Дренковски, 60-те години, јас бев директор на историски архив во Охрид. Тој живееше во Битола. Тој Васил бара на директора на историски архив во Битола, јас сам овој документ сакам да го предадам на архивот во Охрид, бидејќи Христо Узунов и охриѓанец. И сакам таму, дали може да ми најди човек? Па со телефон ми јави Душко Константинов, беше директор. Абе, Павле, дојди, вика, вака и вака има еден човек. И го најдов кај Сатон во парчето. Ојдов јас, го гледам, едва изборуваше човекот. Нучко, не можам да спијам, да чувам под перница ова тетрадка. Ти ли си директорот? Јас сум. Ева ми тие за спомен како Христо е Узунов и неговата чета отепена е предадена. Ја рече бев курир, Господ гледати, зато ме казнува да не може спија, а да ја дадам на архив,
да вечно се расветли таа ситуација. Почнува предавството од Битола. Почнува. Не кажува точно, али оттаму е наредено Христо Зунов, кој ќе заврши во работата во Крушево, војската веќе се припрема, турска, треба да биде ликвидиран. Тие кои ишле од ова, ишле од Пустарека, има воденца горе, има, тие биле тука во Крашове, избрале сите колку ми навлегле. Тие уште тука могле да утепат, ама и пушиле все во да влеза. Оти до Пустарека, дошли Пустарека, напишале писмо да во донеса туде, пусторачен седен. Имаше во рудник од Даскален, со дедо ми Даскали уше. И тој нас не веле терани, вие се кодоши. А овој стари во пусторачен, веле ше чуте тој на пусторачен и страмете се, ние сме криви. Писмо што треба да донесе, тој не го донесо. Ископале овие комити, де дубка и вертикално жив го закопале. Тој пустарачен со. И тој стариот им велеше, чутете на пустарачен, страмете се, ние сме криви, а не царани. Ако имаше писмо, да дојше чукаја, да им кажеше оде, ќе помине горе тие, да кажеш, во не врве, право в село си шли. Е, по овој пат, во право в село. Во историјата се ретки ваквите херојски самоубиствени подвизи направени во името на слободата за својот народ, вели професор Митревски. За вакви делувања и самоубиствени делувања во историјата на македонскиот и на европските народи самоубиствено ретко годе има. Тоа се во Јапонија имат така наречени камикази. Али таму се школуваат во Јапонија. Од млади уште. И такви камикази јас ги нарекувам двајцата охриљани Методи Патчев, кој што својата чета за да се предаде во Кадино село Прилепско се самоубиват, а еве овде и во Кичево Христо Зунов со својата чета се самоубива само да не падне во рацете на непријателот. Какво е тоа херојство? Нема неопишиво. И непријателот се восхитува на такви луѓе. Денес во споменкуќата на Христо Узунов на Сарајште се чува дел од брадата на Узунов. Василка Крлеска-Чавковска ја отсекла предчинот на погребување на војводата. Вредната реликвија на вработените во Хридскиот завод и музеј ја предал потомок на семејството Узунови. Сочувани се и други документи од неговото време кои треба да бидат обработени доправа, раскажува историчарот Митревски. Дека документацијата на Христо Зунов, што е сочувал, што е прибирал, е во една ташна, ги предава на одредено место и се сочувани. 1916 година се предадени во Струга, во едно семејство кај Гурковци, и тие во две-три тенечина, не тенечина, него димиджани, за ракија што се, ги закопуваат кај црквата во Струга во една бавча. И под едни дрва, а знаат само еден дел од фамилијата на Узуновци, меѓу кои и неговиот брат Анѓеле. 915 година до 17 година во Македонија владе влегуваат административно и управно бугарите. Анѓел Узунов е во власта во Скопје, се наоѓа на видно место, раководно. И тој 916 година доваѓа на одредено место кај што биле димиджаните, е наоѓа, откопува и наоѓа документите
и за среќа документите се сочувани и прибрани и верувајте ми, требаше со Целаковски Никола покојниот, јас ги имам гледано, околу 2000 документи се многу интересни и требаше да ги да направиме два тома. Али тие документи се наоѓаат сега, разбрав каде се, што се, земењама ќе дојдат, кај не звокри ќе дојдат. Војводата Христо Узунов живеел многу кратко, само 27 години, но останал до ден денес запаметен по својата решителност, честност, правдолюбивост и храброст. На 24 април 1905 година во Цер храбро го положил својот млад живот и станал бесмртна легенда од револуционерната епоха на македонската историја. На денот на неговата погибија му се одава почит, а неговата храброст и патриотизам се опеани во песна. Хероите и нивните дела не се забораваат, тие се вечни. Ама тој пусти Мастикс, не може да го заборави. И љубовта кон театарот, не може да го заборави. Ко се растуриваше вовчево, знаеш колку плаче ја народ. Тоа е таа конзерва и фамозно злато на Симончевци. Боските на Иван и на Афродита, на Охридските Ромео и Јулија, останале секогаш заедно. Опинки гумени фраја и тога пропадна за мајкот на. Традицијата ја зачувуваме со печат, овозможено од бисери Филеви.